Растот на платите и пензиите ќе продолжи оваа година и со Социјалдемократскиот сојуз секој работник добива повеќе, рекоа на прес од социјалдемократите. Веќе од месец март следува ново покачување на минималната плата на 22.500 денари. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за 6 години ја зголеми минималната плата четири пати, а оваа 2024 година следува и ново зголемување. Во времето на ДПМНЕ минималната плата беше 9.000 денари, а во некои сектори, кожарската и текстилната индустрија, работниците земаа и помала плата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја исправи неправдата. Работникот да добие достоинствена плата за работата што ја извршува. За само неколку години Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја зголеми минималната плата за повеќе од двојно, за над 100%, во споредба со времето на ДПМНЕ. Тоа е повеќе за сите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го почитува и го вреднува трудот на работникот.